Наредните минути ќе ги посветиме на темата изборите на Косово. Затоа имам двајца квалитетни соговорници, мои колеги, долгогодишни аналитичари, новинари, следачи на регионалната и особено внатреалбанската политика, бидејќи Косово поминува низ едни воредни времења и оди на воредни избори. Со мене во студиото е Исмаил Синани, кој што е главен уредник на ТВ Шења. Исмаил, добро утро. Добро утро. Мирменджес, што би се рекло, се уште е 10:24, ако ние рано почувам, па веќе ми се чини дека е попладне. А на линија го има ми колегата Илир Ајдини, кој што го бараме во Приштина. Илир, добро утро. Добро утро, Саша. Еве, те поздравуваме со Исмаил. И Илир, се договоривме да сепак малку на почетокот со тебе поразговараме, бидејќи ти ги имаш најсвежите информации. Што е всушност најсвежо од целата оваа приказна која што почна се одвива во на Косово, бидејќи за почетокот на јануари се закажани, на 3 јануари се закажани воредните избори таму. Остануваат уште неколку месеци. Следиме и во Македонија, од ова што се случува помалку на внатрешната политичка сцена. Што е најново? Што е она што го преокупира таму? Нешто специјално ново баш овака нема. Се води кампања пред официјалниот почеток на кампањата. Значи, изборите се на 14 февруари, 10 дена има време за кампања. Меѓутоа, таа е веќе започната и силно се одвива, нарочито од годинешниот очит фаворит за победа на изборите, Движењето самоопределување на Албин Курти, но не заостануваат ни другите субјективи, само не традиционалните силни играчи, како што се Демократската партија на Косово и Демократскиот сојуз на Косово, Алијансата за еднината на Косово и други неколку субјекти. Ти благодарам што ме коригираше, јас 3 јуни го спомнав, тоа беа минатите избори. Следниве се во февруари. Баш одлично што ми текна тој лапсус. Да, на 14 февруари. Сега гледам дека практично минатиот викенд имаше и малку... Каква е атмосферата предизборна? Видовме дека со посетата на Митровица, дека имаше и малку, како да кажам, зовривање на атмосферата, обвинување и така натаму. Што има во целата атмосфера? Значи, има некоја жештеност, мислам, како и секогаш. Впрочем, меѓутоа, овој пат се чини дека е поголема таа жестокост на кампањите, на борбата. Например, после Митровица, каде што имаше мал своевиден инцидент, вчера се случи нешто слично и во Србијата, во регионот Дреница, кој што е база, да речеме, на Хашим Тачи и на неговата партија, на партијата која што тоа е основа, на Демократската партија на Косово. Вчера имено Курти со работници се обиде да одржи митинг во тој Србица, во тој град, кој што силно го поддржува Тачи и неговата партија. Меѓутоа, беше пречекан со исвиркувања, со извикувања, со дури и беше, мислам, беа фрлани јајца, како што тие самоопределување на времето фрла јајца на политичките противници. Вчера врз Курти и неговите соработници беа фрлани јајца и беше прекинат тој собир таму. Значи, а што е уште поинтересно, во Србица замена Србица Скендерај се вика на албански местото. Таму замина со специјална полиција, за разлика од Северна Митровица, каде што немаше придружба од полиција. Каде што би требало да се србите, нели главниот опоненти во таа смисла. Многу работи се променија, се поместија во последниве 6-7 месеци. Не само заради активностите на судот во Хаг, се сменија и администрацијата во Вашингтон, ќе разговараме и со Исмаил во студиото околу сите тие последици. Каква е активноста на меѓународната заедница предизборна? Има ли некаква, како да кажам, нагласена пристрасност, непристрасност, се чуваат ли да се вмешаат? Што е позицијата? Значи, како и секогаш,
квинтата, како го викаат, оние петте најголеми... Квинтетот. Квинтетот, да, најголемите земји САД, Британија, Германија, Италија и Франција апелираат, исто така и Европската Унија, канцеларијата, апелираат на смиреност, на демократска атмосфера. Значи, на неколкуте минати изборни процеси немаше инциденти, немаше неправилности големи, нешто така, немаше поплаки да, за недемократско однесување или така и така натаму. Меѓутоа, на овие избори сега имам повжештена атмосфера, токму поради одлуката на Уставниот суд и на изборната комисија, која што за исклучување од изборите на Курти и на уште 45-6 други кандидати на листите на различни партии. Значи, од формални причини? Формални причини. Значи, тоа си го направи самоопределување самото на себе си. Бидејќи кога ја урна владата на Хоти, тоа го постигна преку Уставниот суд, кој пресуди дека едно лице од 61-от еден пратеник, колку што гласа за таа влада, немал право да биде пратеник затоа што бил правосилно осуден со казна за кривично дело. Е сега, со таа пресуда сега им се негира правото на учество и на другите кои биле правосилно осудени за кривично дело, а тоа е случајот со Курти и што е неговата реакција на тоа? А тој нешто први негираше дека тоа за него, па потоа релативизираше, па потоа вели, јас сепак ќе бидам премиер, нема да биде сменет од листата, од гласачкото ливче, значи, а неговото име нема да фигурира на гласачкото ливче, меѓутоа нема да го смени некој, бројот еден. Так. Во тоа гласачко ливче. Меѓутоа, сега се отвора една друга работа, која што последно време токму Авдола Хоти од Демократскиот сојуз на Косово ја нагласува дека осудено лице не само што не може да биде кандидат за пратеник и пратеник, туку не може да врши и јавна функција. Со што му се негира и сигурно така ќе биде, мислам, првата реакција на доколку самоопределување формира влада, првата реакција ќе биде оспорувањето на легитимитетот на Курти да ја води таа влада. Ти благодарам за овие клучни информации со кои што ќе можеме да располагаме сега во понатамошната анализа. Ире, ќе се чуеме ние без друго уште еднаш, два пати до изборите, бидејќи ќе зоврива таа атмосфера, како и сегдека. Да. Нема, во секое време, благодарам многу. Се слушаме и се гледаме, а може и кога ќе навратиш во Скопје од Приштина, па да не бидеш гостин во студиото. Не само вака телефонски позовови. Благодарам, Биле. Исмел, очигледно дека ситуацијата на Косово е релативно сложена и во формална, и во политичка смисла. Освен што е недвојбено дека Ветвен Досија ќе победи. Се друго. Јас... уште од мојата 7-годишна возраст следам Формула 1. Добре. Се сеќавам пред 15 години беше Шумајер. И тоа сите се бореа за второто место затоа што знае кој е прва. Да. Последните години се случува една иста таква ситуација. Сите се бореа за второто место затоа што знаат дека Хамилтон ќе биде прв. Да. Така да мислам дека не е баш толку сложена. Сложена е во смисла на тоа дека неговите опоненти сакаат да ја покажат сликата дека навистина е сложена, но мислам дека е кристално јасна. Албин Курти не е по некоја си случајност во политичката сцена на Косово. Он веќе 22 години е активен, уште од неговите студиски години. Така да, секој кој што сака да го анализира феноменот Курти, не може да почне од некои си премиси наши овдека или па од некоја си друга држава во регионот. Но мора да биде концентриран таму што се случило, како тој човек
се роди од политичка гледна точка и како успеа до ден денеска. Мислам дека на Косово се случува една тивка револуција. Поради тоа што ние живееме во Северна Македонија, морам да направам некоја си споредба за да луѓето сфатат поточно што се случува. Например, кај нас таа си револуција се случи со некои си прислушкувани разговори, донесени од некаде, а до ден денеска никој не кажува од каде се донесени, и падна легитимитетот на таа влада, која што беше поранешна. Значи, на некој начин, некоја си фингирана револуција, не сакам да зборувам конспиративно, да кажам од некои си центри, меѓутоа беше некако математички пресметано како би требало да изгледа сето тоа. Од друга страна, на Косово се случува нешто друго. Револуцијата почнува од внатре. Значи, сакаш да кажеш една вредностна револуција, да, идеолошка да, револуција. Да, идеолошка револуција, затоа што луѓето сакаат навистина да си гледат веќе некои си, си промени. Луѓето таму сфатија дека нема некоја си суштинска разлика помеѓу демократскиот сојуз на Демократската партија на Косово, Демократскиот сојуз на Косово или па на алијансата на Рамуш Харадине. На некој начин увидува дека тоа е горе-долу еден ист ментален склоп со некои мали разлики во Демократскиот сојуз на Косово, меѓутоа матрицата сепак е иста, матрицата политичка. Косово е подготвено за нова матрица. Да. Очигледно е готово, затоа што, знаеш како е, Косово е еден чуден феномен. Поради тоа што си 10 години постар од мене и во професијата, сигурно се сеќаваш дека првата политичка партија во поранешна Југославија беше создадена токму во Косово. Да. Значи, луѓето таму не се статични како другите народи во Балканскиот регион, него секоја стака нешто да има една иницијатива која што е многу поразлична од сите други. Значи, Косово сега влегува во една нова патека политичка, која што мислам дека и текако ќе се разликува од другите држави. Ајде малку за тоа да поразговараме. Да. Тоа е феноменот на Ветвен досија, кој што сега веќе е, како да кажем, поравно беше политички феномен. Јас сум го сретнал, Албин Курти, изворедно интелигентен човек кој што размислува длабински левичар по убедувањата, понекогаш и екстремен левичар, барем во тие години кога сме комуницирале. Од друга страна, сега Ветвен досија веќе етаблирана партија, која што не само на минатите избори, но овие се предвидува според анкетите дека над 50% од гласовите ќе ги победи. Сите анкети тоа го покажува. Така е, значи нема да има проблем. Што ќе бидат последиците од бидејќи Косово е секогаш кога разговараме за последици, говориме за меѓународни, регионални па и внатреполитички последици. Еве, утре формира Албин Курти влада, дури не е ни важно дали ќе може или нема да може заради овие формални причини тој да предводи. Важно е, но сакам да кажам, еве, што ќе бидат последиците во однос на тоа што досега се случуваше? Мислам дека и западниот свет ќе се научи да види дека во Балканот може да се создава една политичка структура која што може да работи по некои си демократски правила. Значи, први што мислам дека ќе се разликува Албин Курти од сите поранешни влади на Косово, па и од регионот, дека нема да биде корумпирана. Или па нема да биде корумпирана до тоа ниво што се корумпирани другите. Тоа звучи како многу висока цел. Да, многу висока цел. Знам дека тоа сите го ветуваат, да. Нема да биде корумпирани. Да, разликата кај Курти е во тоа што кажав дека тој не е инцидентално во политиката. Значи, ние често пати кога зборуваме за Курти, зборуваме само за него како индивидуа, како персона, но сепак мораме да сфатиме дека околу него се има една огромна екипа на луѓе кои што се навистина врвно образовани, кои што кога зборуваат за економските процеси во државата, кога зборуваат за политичките процеси во државата, кога зборуваат за социјалните политики во државата, па дури и кога зборуваат и за земјоделските политики во државата, имаат и јасна стратегија за што зборуваат. Само да ти упадна мисле, бидејќи за нашата публика, на Косово му се случи така да цела една генерација практично се школува во странство заради познатите околности така натаму, и така демографски младото Косово сега има една генерација на 20-30 годишници кои што имаат дипломи од разноразни европски, американски факултети така натаму, кои што се вратија, кои што сакале да се вратат и се вратија во татковината на Косово и така натаму, и тоа е навистина во просек една
barem formalno gledano, jedna podobro obrazovana struktura koja inako je na biznes koncentrirana oko Vedve Dosije. Razlikata, meni mi je žal što... Za razliku da kažem od generacijata na borcite, na učeka i tako natalno. Meni mi je žal što ljudi to nego vlade od albanski od jazik zborom za makedonskata populacija vo princip i nema nekoja si predstava za kakov politički diskurs se odnesuva sve to toa. Значи политичкиот дискурс на политичарите што денеска сака да ја земаат власта во односно да победат на изборите на Косово е сосема различен од политичкиот дискурс кој што сме навикнати ние да го гледаме па дури и кај нас. На крајот, косовската политика во најголем дел се сведува на односите Белград-Приштина со посредништвото на Европската унија и Вашингтон. Тоа ми се надоврзува со претходното прашање. Сакам да кажам што е она што сега тука бидејќи има промени и во Вашингтон, има промени во Приштина. За да вашите гледачи сфатат појасно што се случи, значи според мене владата на Косово беше жртва на Гренел. Гренел беше еден специјален представник на Доналд Трамп. И он си имаше некои своји политички цели. Американски, државни, државнички, не знам какви се тоа цели. Меѓутоа, резултатот на тоа не е битно. Резултатот на тоа е дека падна владата на Курти и дојде владата на Авдула Хоти. Значи, имаше една јасна дистинкција меѓу политиката на Трамп и политиката која што ја води Албин Курти, односно Ведвендосија или па самоопределување, што се преведува на македонски јазик. За разлика од другите политичари во регионот, кои што на некој начин се плаша да ја искажа своите ставови, Албин Курти јасно кажа дека се позиционира на страната на Бајден. И на неколку дена пред изборите во САД, он јавно излезе пред јавноста, прпа се случува тоа кај албанците, и побара од албанците во диаспората, односно тие што живеат во САД, да гласа за администрацијата на Џо Бајден. Добро, Џо Бајден и администрацијата во надворешните е прилично Медлин Олбрајт екипа, една екипа која одлично ги познава балканските проблеми. Дали сепак мислам дека се разликува есенцијално од она на Гренел? Се разбира, тоа сакам да кажам. Значи, тоа се луѓе кои во детали ги знаат, имаат и лични искуства. Гренел мислам дека малце подобрански се однесуваше на што сепак, значи сеа тоа за понатаму процесот? Сметам дека Албин Курти ќе се соочи со една многу тешка ситуација, според мене. Ако на маса се уште стојат двете опции, заедница, тоа е заедница на српските општини, или па размена на територија, јас мислам дека ќе мора да избира меѓу едното или другото. До ден денеска Албин Курти кажува дека јас не сум ниту за едната опција, ниту за другата. Меѓутоа, мислам дека тоа ќе биде главниот тест. Може би не веднаш во 2021 година и 2022, но до 2023 година, до 2023 година и така како ќе мора да се... Таму има и друга страна, Белград. Да, и Белград. Какви им се односите искуствата Албин Курти со Белград, со Вучич? Бидејќи Вучич ќе остане во Белград прилично до догледно време на власт. Мислам дека танго партнер на Вучич му беше Хашим Сачи. Да. Кој што во догледно време нема да биде повторно, предпоставам дека нема да биде танго партнер на Вучич. Јас си мислам дека и Вучич ќе мора да се прилагоди кон Албин Курти, но и Албин Курти ќе мора да се прилагоди кон тоа што значи нови геостратешки политики во целиот регион. Но, Сашо, ние често пати тоа се чувствува и кај нас кога зборуваме за геополитиките, зборуваме со терминологија од 90-тите години. Значи го гледаме светот некако униполарен. Некако се уште не успеваме да сфатиме дека светот не е униполарен, дека денеска не е ни биполарен, него веќе е мултиполарен. Значи, мислам дека ќе мора и Албин Курти, и Вучич, па дури и Бајден, да сфати дека веќе светот не е онака како што беше. Мене ми е жал уште нешто, затоа што ние живееме на европско тло, некако... Дури подсвесно ми ти не ги спомнуваш многу факторите од Европската унија. Значи, они сами на некој начин се дефакторизира во многу области, па и во тој. Да, па и во тој. И во овој дел од регионот. Мислам дека и Европската унија ќе мора да смогне некои сили да најде, ако не сака во незино тло да останат отворени прашања. Исмел, за крај, ова флертување со голема Албанија ќе се припојуваме, тоа и Курти го спомнува и така. Предпоставам дека тоа е еден предизборен речник за да се направат некакви позиции кои што се додуши иритантни, ама се и одговараат на некакви актуелни политички. Сашо, мене
секогаш ги жалам интелектуалците кои што историските процеси ги гледаат со човековиот век. Значи, историјата на човештвото е вискозна. Значи, која ќе се стави мапата и која ќе се стави графиконот на годините, ќе видиме дека историјата не секогаш границите ти биле тие што ние ги замислуваме во нашите глави. Очигледно, во моментов тоа е за политички поени. Но ние не можеме да зборуваме како ќе се однесуваат луѓето после 100 години. Се разбере, ние не можеме ни после, значи, 10 години да предвидиме. Откаде, значи, мене ми е жал луѓето кои зборуваат, ние начелно сите се согласуваме дека границите се непроменливи. Меѓутоа, ако погледнеме на светската мапа во последните 10 години, ќе видиме и те како се сменили границите. Така да, ние не можеме да зборуваме за тоа како ќе изгледа Балканскиот регион во 2050 година, во 2030 година. Например, сите ние сонувавме дека еден ден ќе бидеме полноправна членка на Европската Унија. Па сега сме 2021 година, ние не сме членка на Европската Унија. Па дури мислам дека плафонот нема да биде Европската Унија во овој регион, во блиска Унија, него ќе биде некоја се Европска економска заедница. Значи, сепак нема да бидеме во Европската Унија. Така да, и делот околу прашањето дали ќе биде голема Албанија или нема да биде голема Албанија, или дали ќе биде некоја си друга држава, тоа мислам дека се суишно. Прерано е да се Зборува за такви нешто. Спел Синани, главен уредник на ТВ Шенја, благодарам за оваа утринска анализа на косовската ситуација. Ќе се видиме повторно кога ќе имаме и резултати, да, предпоставам, за да можеме да ги коментираме, па и нова влада, зашто на крајот окришната политиката е секојаш кадровска политика. И од луѓето поставени ќе се видат веројатно најавите за тоа што може да се случува. Добре.